Цивил Медиа. Сакам пред да го почнем овој концерт да посветам еден, фактички целиот концерт, сакам да го посветам на Охридското езеро, на кое пораснав од детството, доаѓаме тука и кое во последно време навистина станува се позагрозено, значи, сакам да повикам до сите структури во држава кои што можат да помогнат, апелирам да се поддржи со, да не дозволиме да стане Дојранско езеро Охридското. Со илјадници години било инспирација на многу писатели, поети, уметници, сликари, музичари. Така да, размислувајќи деновиве за пред да дојдам на концертот, ќе го отворам концертот со едно парче, една тема музичка која што ја напишав, се вика Охрид. И ја посветувам на градот во кој пораснав и градот кој што го чувствувам, иако не сум роден тука, ја го чувствувам, Охрид ми е најголемата дома. И шетајќи низ светот, 20 години видов многу убавини во светот, но без разлика што сум од Македонија и од странци кои што го посетиле, значи, тука има една таква уникатна енергија која што некогаш, бидејќи живееме овдека, ја зимаме како, ете, така си ја имаме, не ја гледаме од зум аут малку од перспектива. Значи, ми имаме едно природно богатство кое што ретко каде го има во светот и кое што треба да го зачуваме. Така ве молам, може да запалиме свеќа, сакав еден ритуал да направиме, да запалиме свеќа и додека свирам првата композиција, да се споиме со енергијата на езерото и да остане тоа во нас, не за вечера, туку за секогаш. Таа почит кон езерото и сето тоа што го добиваме од него, како енергија. Благодарам. Охрид.